Јас давам една интересна вежба со моите клиенти за подигнување на самодовербата, ќе ви ја кажам накусо, се надевам дека можеби ќе ја искористите и ќе ви помогне. Барам од децата да замислат некој лик, личност, глумец, глумица, пејач, без разлика, или некој познат, братучед, член од семејството или пошироко, да замислат личност на која што и се воодушевуваат, на која што се восхитуваат. И после ги прашувам кои карактеристики ги поседува оваа личност на која што ти се восхитуваш. И тие кажуваат: многу е педантна, многу е чесна, стално е насмеана, добро се изразува и така натаму. И ги запишуваме тие карактеристики и потоа ги прашувам поединечно: колку си ти чесна, колку си ти педантна, колку си ти насмеана. И ќе видите дека децата голем број од тие карактеристики ги поседуваат и самите тие. Им ставам плусеви на тие карактеристики што се исти. Се надевам дека добро ви објаснувам, иако брзам за да има простор и за другите прашања. И потоа на крај го вртам листот и им покажувам: „Вау, види, ти ги имаш сите овие карактеристики како оваа личност на која што се восхитуваш. Дали се восхитуваш на себе?“